обид за враќање во 49-та година од минатиот век, цензура на медиумите и контрола на слободно демократски искажаната мисла. Но тоа беше невешто вчера изведено, или пред два дена, се извинувам, да не бидам попрецизен, од човек кој што не ја владее материјата, од човек кој што видовме како се изгуби на самата пресконференција и токму поради тоа можам да кажам дека на вистина ниту една европска вредност во изминативе неколку пресконференции од страна на првиот во владата, а устата е полна со европски вредности, нити јас, нити огромно мнозинство граѓани можат да видат. Цензурата не е европска вредност. Но јас ве охрабрувам вас, новинарите, да ги информирате сите релевантни меѓународни институции, Новинари без граници, за тоа што оваа реформирана комунистичка власт, мотивирана од едноумието на минатиот век, сака да стори со слободната и демократска мисла во Република Македонија.